Промената на времето влијае врз здравјето на луѓето и врз нивното расположение. Лекарите уверуваат дека разликите во температурата, освен што влијаат врз здравјето на луѓето, влијаат и врз нивното расположение. Луѓето често се жалат на депресивно однесување, немање волја за работа, стануваат конфликтни, нерасположени, патат од несоница, се јавува главоболка, варијации во крвниот притисок, велат лекарите. Променливото време значи влијае кај пациентите, повеќе се појавува нерасположеност, депресивност, малаксаност, истоштеност на организамот, се појавува несоница, главоболка. Бројот на повиците во итната медицинска помош во овој период секојдневно се зголемува, а зголемење и бројот на срцевите заболувања. Овој период во итна медицинска помош Делчево имаме зголемен број на интервенции и сите тоа се од страна на кардиоваскуларниот систем. Тоа се инфарктите, односно акутниот миокарден инфаркт на срцето. Значи сите пациенти според протоколите од Министерство за здравство се соодветно санирани, укажана итна медицинска помош и се транспортирани со медицинско возило и медицинска придружба до најблиските медицински центри за понатамошен третман и хоспитализација. Дали како нередовно користење на терапијата или како резултат на промените на времето, сепак и двете имаат влијанија. Голем дел од нив се метеопати, затоа и доаѓа до влошување на состојбата во одреден период од денот и луѓето се јавуваат во итната медицинска помош. Температурните разлики најмногу ги чувствуваат хронично болните, па лекарите ги советуваат да бидат предпазливи. Затоа еден апел до сите пациенти, посебно кај хронично болните пациенти, редовно да ја консумираат потребната терапија испишена од матичен лекар, доколку почувствуваат некакви симптоми кои се од кардиоваскуларниот систем или од централниот нервен систем, веднаш да побараат здравствена заштита, се со цел навреме да спречиме акутна фаза кај нивните заболувања. Редовно земајте ја потребната терапија и доколку се почувствувате истоштено, побарете помош, ги советуваат лекарите хронично болните, што најмногу страдаат поради наглата промена на надворешната температура.